Денеска во Мултикултурниот центар во Кочани Општинската организација на Црвен крст организираше настан по повод 14 јуни, Светскиот ден на крводарителите, на кој на сите активни крводарители им беа доделени благодарници и дипломи за учество во досегашните акции. 14 јуни е ден назначен од страна на Светска здравствена организација како Светски ден на крводарителите. И по тој повод денеска Општинската организација на Црвен крст Кочани организираме настан за доделување на благодарници и признание на повеќекратни крводарители. Инаку, овој ден се одбележува со цел да се потенцира значењето кое крводарителството го има насекаде на глобално ниво, како и да се даде благодарност до сите повеќекратни крводарители кои перманентно даруваат дел од својата течност и со тоа спасуваат човечки животи. Имено сакам да кажам дека самите крводарителски акции во нашата држава се спроведуваат скоро секој ден и исто така и од почетокот на пандемијата овие активности не беа запрени, туку продолжија да се организираат, почитувајќи ги протоколите за организација, за заштита од COVID-19. И тоа уште повеќе ја нагласува, значи, важноста на крводарителството, нели, за здравствениот систем и за грижата која даваме во општеството. А оваа прилика ја сакам да искористам да упатам огромна благодарност на сите крводарители кои доаѓаат, кои ги посетуваат нашите акции и даруваат крв и со тоа, нели, секако се спасуваат човечки животи. Владко Јанкулов, волонтер кој повеќе од 50 пати има дарувано крв, раскажува за тоа колку корисно и убаво се чувствува додека дарува крв и со тоа што знае дека со дарувањето крв се спасува човечки живот. Да кажам, јас дарувам крв уште од средно школа и се чувствувам добро кога дарувам крв од две страни, така да и духовно и телесно. Затоа на сите ќе им препорачам, кои можат да даруваат крв, кои не се спречени по никој основ, да даруваат крв. Желба за давање крв да спасиме човечки живот, највише затоа. Секогаш има потреба некој од нашата крв, од нас, од дарителите, да. А пред многу години се случи така да луѓето бараа крв, а не можеа да најдат ретка крвна група. Јас сум една од тие ретки крвни групи и луѓето се приморани дури да дојдат дома да те бараат по секоја цена, у секое време. Од Општинската организација на Црвен крст Кочани информираа дека и во иднина ќе продолжат редовно да организираат крводарителски акции, а исто така се задоволни и од бројот од волонтери кои што се пријавуваат на истите и даруваат од скапоцената течност.